moje dame imaju prednost. Pogledajte. Во топчињата внатре во пет топчиња има ливче со член, а во едно топче има ливче со заменик председател. Член. Значи го добивме првиот заменик председател господинот Нури Байрам. Хајде, нека ви се среќа. Дали некој има се пријавува за збор? Нешто да каже? Јас би рекол, бидејќи би сакал со ова, на вистина е случаен избор, едно изјаснување. Значи, на вистина треба да се почитува овој прв пат и шоуто да завршува со мене. И благодарам, треба да се вратиме и да работиме.